Во Дневникот на регионалната телевизија Од2 ќе гледате спектакуларен огнумет на полнок во Охрид. Во новата влеговме со мирно, без инциденти, но со многу туристи. Кои се очекувањата за новата 2017 година? 39% од граѓаните се оптимисти дека новата 2017 година ќе биде подобра од 2016, а 33% од граѓаните веруваат дека следната ќе биде година на економски просперитет. Светот ја пречека новата 2017 година со спектакуларни огномети, а во Турција новогодишен масакар. Повеќе мерки и проекти кои што ги најави владата на Република Македонија, предводено од ВМРО ДПМНЕ, стартуваат од денеска. Во Дневников избор на вести од светот и спортот, започнуваме со трите настани кои што го одбележа денешниот ден. Со спектакуларен огномет, Охрид влезе во новата 2017 година. Нови субвенции за земјоделците и мерки за заштита на животната средина во новата година. Во Турција, новата започна со терористички напад, жртви и повредени. Ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме. Поопширно за истите во Дневникот. Останете со нас. Срекна нова 2017 година. Истата, нека ви донесе многу здравје, љубов, среќа. Нека секој ден ви биде исполнет со мир и спокојство. Јас сум Татјана Маленкова и ве водам низ празничниот информативен блок на Од2 телевизија. Започнуваме со спектакуларниот дочек на новата во Охрид. И оваа година, со богата програма и спектакуларен огномет, беше пречекана новата година на градскиот плоштад во Охрид. Присутните и покрај минусните температури се забавуваа, играа и ги пееа познатите македонски рефрени. И оваа година, Обштина Охрид приреди спектакуларен дочек на новата година на градскиот плоштад во Охрид. Ладното време и ниските температури не ги спречи гостите да се забавуваат и да уживаат во богатата музичка програма и во преубавите македонски хитови. Гостите уживаа во музички перформанс на Ѓоко Танаски, а новата 2017-та, присутните на забавата на отворено ја дочекаа со Елена Велевска. Еве што истакна за Од2 телевизија гостите на градскиот плоштад. Здравје, само здравје, среќна, мир да има. Супер, супер е. Ние сме од Свети Николе, дојдени сме, супер. Супер. Супер нам се допада. Супер е. Ни се допаѓа забавата. Ние сме од Ниш. Забавата ќе продолжиме некаде низ охридските кафулиња. Здравје, среќа, љубов и се најубаво во 2017-та година им посакувам на сите. Да, да, баш е лепо. Да, баш е убаво тука. Во новата година посакувам многу среќа, здравје и секако љубов. Ние сме од Србија. Ние сме од Србија. Охрид е преубав и премногу ни се допаѓа. Се е убаво. Убаво украсено, убава музика, се е супер. Из Лесковца и Србије. Ние доаѓаме од Лесковац, Србија. Тука е многу убаво. Градот е убав. Прв пат сме овде и многу сме задоволни од се. Прв пат доаѓаме тука. Многу убаво. Небото над градот, точно на полнок, го осветлија десетици огномети кои измамија во одушевување и радост кај присутните. Весело беше и во угостителските објекти, кои беа исполнети до максимум. Најбројни беа гостите од соседна Србија, Бугарија и Босна и Херцеговина. Некои од нашите сограѓани, новата 2017 година, ја дочекаа на највисокиот врв на Галичица од македонска страна, врвот Магаро. Охрид во новата 2017 година влезе мирно. Од секторот за внатрешни работи од Охрид сообщуваа дека изминатата ноќ поминала без инциденти и собраќени несреќи. И одитната медицинска помош нагласуваа дека изминатата ноќ поминала мирно без сериозни интервенции. Апелите на надлежните вродија со плод. Новогодишната ноќ во Охрид помина мирно и без инциденти. Портпаролот на СВР Охрид Стефан Димовски информира дека не бил пријавен ниту еден случај на нарушување на јавниот ред и мир.
Новогодишната ноќ во Охрид мина мирно и без нарушување на јавниот ред и мир. Исто така, не е регистриран ниту еден посериозен сообраќаен прекршок или незгода. Изјави Димовски. И одитната медицинска помош соопштува дека новогодишната ноќ поминала мирно. Освен неколкуте случајна интервенција поради прекумерно консумирање на алкохол, не се регистрирани други посериозни инциденти, како сообраќајни незгоди или тепачки. Одитната медицинска помош на град Охрид вела дека во изминатото денонокие имале 18 интервенции, од кои 5 интервенции биле на лица во алкохолизирана состојба и 4 интервенции на лица со стомашни тегоби, односно прејаденост. Славењето продолжува и вечерва. Се надеваме дека и оваа вечер ќе помине мирно и Охрид ќе докаже дека е безбедна дестинација за дочек на новата година. Не прво па машко, туку женско. Женска година ќе биде 2017-та, но според верувањето тоа значи дека истата ќе биде исполнета со многу среќа. Во Македонија, првороденото бебе во 2017-та година е женско, родено во Битола на само 12 минути после полнок. Женско бебе и во Охрид. Во Охридската болница околу 14 часот денеска се роди првото бебе за 2017-та година. Тоа е женско бебе, тешко 3 килограми и 100 грама. Бебето се роди на гинеколошкото деление во новата болница во Охрид, а мајка е охридјанка Танела Најдеска. А првото новороденче пак во Струга во 2017 година е момче. Бебето, како што информираат од болницата, родено е во 7 часот и 25 минути со царски рез. Тешко е 3 килограми 680 грама и е прво дете на стружанката Нермина Байрамовска Рустемовска. Во 13 часот и 5 минути во Струшката болница на свет дојде уште едно машко бебе од Дебар. Уште еден прилог одиме со поврзан со туризмот и со Охрид. На првиот ден од новата година Охрид даваше слика како во летната туристичка сезона. Чаршијата, плошта до тикеот беа полни со туристи. Место се чекаше и на терасите од бројните кафулини и ресторани кои што беа преполни со гости. На првиот ден од новата година Охрид исполнет со гости како во шпицот на туристичката сезона. Во центарот на градот се бараше паркинг место повеќе. Домашни гости и туристи од балканските и европски држави го искористија убавото сонче во време да прошетаат по кеот на Охридското езеро и да уживаат во убавините што градот ги нуди. Големото присуство на туристи можеше да се забележи по Охридската чаршија, продавниците, рестораните и кафулињата. Охрид е прекрасен град и многу ми се допаѓа. Фасцинирана сум од природните убавини и љубезноста на луѓето. Ми сме овде веќе четврта година. Ние сме овде веќе четврта година. Како за нова година, така и на лето, многу ни се допаѓа. Гостопримливоста на граѓаните, природата, све е преубаво. Но најмногу ми се допаѓа манастирот Свети Наум. Ова е трета година заредом. Ова е трета година поред како доаѓаме во Охрид. Она што најмногу ни се допаѓа тука е природата и големиот број на културни споменици. Ние сме за прв пат од Бугарија. Ние сме од Бугарија и за прв пат доаѓаме во Охрид. Вчера бевме на изворите на Црн Дрим и манастирот Свети Наум и многу ни се допадна. Воодушевен сум од Охрид. Во градот е присутен и големиот влюбеник во Охрид професорот од Тузла Сулейман Мулич Шулц. Тузланчанецот кој за само две години заедно со сопругата го посетил Охрид 14 пати и тоа во сите различни годишни времења, вели дека Македонија ја чувствува како втора татковина, а Охрид како родителска куќа. Македонија е најлепша земја на светот. Јас ја живеам Охридската бајка. Охрид за мене е магија. Што за децата е Дизниленд, тоа за мене е Охрид. Охрид е уште поубав него што беше. Драго ми е што туристичката организација приреди неверојатен дочек на отворено за новата година. Охрид е прекрасно украсен. Преубаво изгледа, луѓето се весели. Јас сум посебно среќен. Задоволни од големиот број на гости кои се одлучија да ги поминат новогодишните празници на Охридската ривиера, се и туристичките работници. Зимно време, знаете дека одиме кратка релација, што е Охрид, Канео, Лабино и до Титова вила најповеќе, бидејќи повака и студено е потака да се оди. Но сепак, добро ова година, ево и времето послужи како што гледаме, за нова година сонце, има многу народ од Бугарија, од Србија, Грци, Албанци, све, значи, од овие комшивски земји околу нашиот се. И мислам дека е добро и сме задоволни. Охрид одамна не памети ваков интерес за нова година. Сите хотели се полни, а во централното градско подрачје и крајбрежната зона се бара легло повеќе и во приватното сместување.
39% од граѓаните се оптимисти дека новата 2017 година ќе биде подобра од 2016, а 33% од граѓаните веруваат дека следната година ќе биде година на економски просперитет. Ова го покажуваат резултатите од истражувањето на истражувачката агенција Брима, членка на Вингалуп Интернешнл. Македонија е дел од глобалното истражување кое што беше спроведено во 66 земји, вклучувајќи ги и нашите соседи. Над половина од македонските граѓани се среќни од својот живот. 39% се оптимисти дека новата 2017 година ќе биде подобра од 2016-тата, а 33% од граѓаните веруваат дека следната година ќе биде година на економски просперитет, покажуваат резултатите од истражувањето на истражувачката агенција Брима, членка на Вингалуп Интернешнл. На прашањето дали сметате дека 2017 година ќе биде подобра, полоша или иста од 2016 година, 39% од македонските граѓани се оптимисти, наспроти 21% кои се песимисти. Споредено со соседството, со нето надеж од плюс 18%, Македонија заедно со Косово плюс 33% и Албанија плюс 35% е пред Грција со нето надеж од минус 30%, Бугарија минус 5% и Србија минус 1%. На прашањето споредено со годинава, дали следната година ќе биде година на економски просперитет, економска потешкотија или следната година ќе биде иста како ова, 33% од македонските граѓани се оптимисти, наспроти 27% песимисти, додека 31% се неутрални. Истражувањето покажува дека со нето економски оптимизам од плюс 6%, Македонија во однос на соседите се наоѓа во средина. Најголеми песимисти се граѓаните на Грција со нето економски оптимизам од минус 53%, пошто следат Бугарија минус 21% и Србија минус 16%, додека најголеми оптимисти со нето економски оптимизам од плюс 24 се Косово и Албанија со плюс 10%. На прашањето дали вие лично се чувствувате многу среќно, среќно, ниту несреќно, несреќно или многу несреќно во животот, вкупно 52% од македонските граѓани одговориле дека се среќни, 36% се неутрални и 10% се несреќни. Според истражувањето во однос на среќата во собствениот живот, граѓаните во Македонија со нето среќа од плюс 42% се меѓу посрекните во регионот и пред нив се само Косово со нето среќа од плюс 52%. Најмалку задоволни од својот живот се граѓаните во Грција со нето резултат од плюс 21%, пошто следат Бугарија со плюс 33% и Албанија со плюс 35%. Истражувањето е спроведено во 64 држави и опфатени се вкупно 66.541 испитаник. Во Македонија истражувањето го спроведе Брима на национален примерок од 1210 испитаници на над 15 годишна возраст во периодот од 26 ноември до 2 декември 2016 година. И повторно на домашни теми. Повеќе мерки и проекти кои што ги најави владата на Република Македонија предводено од ВМРО-ДПМНЕ стартуваат од денеска. Во фокусот се земјоделците и заштитата на животната средина. Од новите мерки за земјоделците најкрупни се поддршката за воведување системи капка по капка и набавка на високо принесен добиток. Од денеска ќе стартуваат и повеќе проекти чија што цел е намалување на аерозагадувањето. Од денеска 1 јануари стартуваат нови субвенции за земјоделците и мерки за заштита на животната средина кои ги најави владата на Република Македонија предводена од ВМРО-ДПМНЕ. Увозот на електрични возила ќе биде со 0% царина и без дополнителна акциза. Наместо 18% се уведува повластена даночна стапка од 5%, што значително ќе влијае на намалување на пазарната цена на возилата и до 20%. Предвидени се и субвенции за купување електрични автомобили во износ од 3500 до 5000 евра, во зависност од цената на автомобилот. Собствениците на овие возила ќе бидат ослободени од плаќање патарина за период од 10 години, ќе се ослободат од плаќање паркинг со обезбедени полначи на батериите, ќе им се даде приоритет во сообраќајот, ќе имаат олеснување во делот на регистрацијата. Владата исто така најави и мерка за поддршка за вградување плински уреди во возилата. Собствениците на автомобили со пониски еколошки стандарди ќе добиат ваучери од по 300 евра, а за оваа намена секоја година ќе биде објавуван јавен повик. Ова значи дека ако инвестицијата изнесува 500 евра, 300 евра плаќа државата, а 200 евра собственикот на возилото.
Од денеска стартуваат и субвенциите за купување печки на пелети, намалување на ДДВ-то и за печките и за пелетите, субвенции за инсталирање на системи за грејење на пелети во големи објекти кои што вршат јавни дејности. Финансиската стимулација за домакинствата е огромна, бидејќи државата ќе покрива и до 70% од трошоците за замена на печките на дрва со оние на пелети, односно до максимални 30.000 денари. Со мерката за 80% финансиска поддршка при набавка на високоприносен добиток, која ја промовираше лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски, е предвидено владата да покрие 80% од трошоците за набавка на високоприносен добиток, со кој не само што ќе се подобри квалитетот на производството и одгледувањето на добиток, туку за неколку пати ќе се зголеми заработувачката на сточарите и оние кои планираат да се занимаваат со сточарство. Земјоделците кои ќе инсталираат капка по капка ќе добијат 80% поддршка од државата. Тоа представува огромна можност за земјоделците кои на тој начин ќе го зголемат производството и ќе имаат поголем квалитет. Во првиот ден од новата година имавме сончево време со студено утро. Слично време метеоролозите најавуваат и за понеделник, кога утринската ќе се движи од минус 13 до минус 5, додека дневната од 3 до 9 степени. Во понеделник и во вторник ќе провладува сончево време со мала домерена облачност, а преодно на облачување со услови за слаби локални врнежи од дожд и снег ќе има во среда. Утринската и дневната температура ќе биде во благо покачување. Во дневникот на О2 следува временската прогноза. Метео на О2. Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте празничното издание на дневникот. О2 ви посакува празниците да ги поминете во мирна и спокојна атмосфера.